Најголем проблем во регионот на југоисточна Европа е невработеността, која се должи на неусогласеността помеѓу потребите на пазарот на трудот и образовните политики. Ова е финалната оценка од едногодишното теренско истражување спроведено од регионалниот центар за соработка, а кое треба да послужи како основа во градењето платформа за развој. Годишната имплементација на регионалната стратегија за развој наречена 2020 скромно напредува, вели првиот човек на Центарот за регионална соработка со седиште во Сарајево и некој нејзин креатор Горан Свиланович. Во рамките на истата изработен е и балканскиот барометар кој покажува дека просечниот раст во регионот е нешто над 0%. Најголеми проблеми се невработеноста и слабата инфраструктура, како и се уште малата конкурентност на економиите и нивната некомпатибилност со економиите во светот. Највеќи проблем е запошљавање. Дакле, ту највише шкрипи, управо због тога што е тржиште рада и образовна политика и пак доста неукладена во овом тренутку и, у ствари, због оного што смо, чега смо сви били свесни, а то е троструки озбиљен економски удар од 2008. до данас, с тим да те последни талас био прошле године и да се тек, у ствари, ове, 2015. године, види болјитак и опора. Конкретно, речу вам, веће земље у региону су више погођене кризом, теже су је поднеле. За економски напредок потребна е поголема соработка меѓу владите од Западен Балкан, како и поголемо запознавање со националните стопанства, како би се искористили можностите за заеднички настап на трети пазари и пред фондовите на Европската Унија. Презентацијата на стратегијата 2020 се случи во рамките на состанокот на процесот за соработка во Југоисточна Европа овде во Тирана на ниво на министри за надворешни работи. Македонија како членка на процесот со кој во моментов председава Албанија, а потоа Бугарија, е представена од вице-премиерот за евроинтеграција Бесини, поради како што дознаваме работни обврски на министерот за надворешни работи Поповски. Канал 5 во Тирана, Миријана Дрпческа.